Децата ја обожаваат. Сибирскиот самоед. Кучето е човековиот најдобар пријател. И јас би сакала еден таков пријател. Еве еден среќник кој може да се пофали со тоа. Еден мој пријател во една прилика ми рече, цитирам: „Што повеќе ги познавам луѓето, толку повеќе ги сакам животните.“ Некои од вас можеби нема да се согласат со ова, но затоа слушнете ја приказната за Благица. Илче е голем љубител на животни. Од пред неколку месеци тој ја има женката Благица, раса сибирски самоед. Па, ова е сибирски самоед. Потекнува од Сибир, значи самото име го кажува тоа. Има, значи го гледувале номадските племиња, кои се нарекувале самоеди, значи оттаму го потекнува и името негово. И го чувале пред се, го припитомиле, ова е првото куче што е припитомено, го припитомиле за да спијат со него заради топлината што има неговото крзно. Исто така ги чувале стадата ирбаси, иако не е агресивно куче, повеќе лае. Кога ќе се загинеле стадата ирбаси, покрај неговото лаење ги пронаоѓале. Ова расно куче си бара и своја нега. Ништо од тоа не е тешко кога го сакате кучето покрај вас. Еве како Илче се грижи за неа. Па, дневно треба барем 15 минути чаткање, значи добро чаштање, храна, исто може и готвена, значи, обично се препорачува сува храна кучешка, али добро е да се смени некогаш месо, риба. Тоа е заради сјајот на влакното. Благица се капи еднаш на 3 месеци, односно три до четири пати годишно. Одржувањето на хигиената не е воопшто проблем, иако нејзиниот сопственик секојдневно ја шета низ градскиот парк, а некогаш и пошироко. Најмалку еднаш дневно, значи по сат и пол, два. Тука, освен што си играат заедно, учат и трикови. Еве дел од нив. Расата сибирски самоед е голем човеков пријател, токму каква што е Благица за Илче, а посебно за малите деца кои се омилени и со кои обожава да си игра. Многу сака децата, многу интелигентно, али така темпераментно. Дали е опасно? Не, воопшто не е опасно. Ако некој сака дополнителни информации за оваа раса кучиња или пак за тоа како да си го набави посакуваното куче, слободно може да го побара Илче Ванчовски на Facebook и тој со задоволство ќе ви помогне за сѐ што ве интересира. А јас ќе ви препорачам секој од вас да си набави куче, или за себе, или за вашето дете. Вие ќе бидете многу посреќни со оглед на тоа што љубовта на кучето е благодет за секој човек. А вашето дете од мали нозе ќе научи вистински да сака и да се грижи и за животните и за луѓето околу нив. Не скратувајте им го среќното детство на вашите деца. Подарете им куче.